неколку држави членки на Европската унија, не во Скопје, дома во главните градови, си имаат изработено засебни извештаи за прогресот на Македонија, на Албанија во однос на проширувањето. И тие извештаи не кореспондираат со овој извештај, дури напротив, еве, уште една информација, се приложени, цело досие за корупција е приложено од страна на амбасадори на неколку земји членки во Брисел, значи, например, амбасадор на X држава во Брисел, оди кај комесарот за проширување, кај високата представничка за надворешна и безбедносна политика и вели, например, добар ден, добар ден. Дали имате информации за корупција во Македонија? Овие велат, во Македонија нема корупција. Еве и фајл дека има. Дали и кога сето ова ќе го составите, еве јавна провокација за Заев, Димитров и Османи да одговорат дали е така или не. Јас не би можел да знам, не знам која земја што предала и како предала, но само укажувам дека во бидејќи извештајот има одредена методологија како тој се подготвува и во неговото подготвување учествуваат многу повеќе фактори отколку што ние ги препознаваме. Учествува прво државата, Република Северна Македонија доставува два пати во текот на годината прилози за целиот напредок во текот на годината со сите детали и во помеѓу тие два пакета доставува редовно извештај. Тоа не е нас работа.